Во срцето на Балканот се наоѓа земја богата со историја, култура и потенцијал. Иднината почнува дома. Претставуваме 32 изворени личности, симболизирајќи ги 32-те години независност. Визионери, креатори, двигатели на идните промени. Придружете ни се додека ги истражуваме нивните успеси, идеи и предизвици, да насликаме слика на нација во подем. Јас сум Бјанка Катру, директор на финансии, човечки ресурси и администрација во финансиско друштво М Кеш Македонија. Секојдневно сум поттикната од верувањето дека промените во општеството и заедницата започнуваат од нас и секоја единка ја креира сопствената иднина и иднината на заедницата во која што живееме. Ме поттикнува фактот дека со моето работење, делување и однесување, секој ден оставам нешто позитивно во моето обкружување, што е уште поважно, соодветно го пренесувам, прифатено е од околината и важам за позитивен пример. На предизвиците гледам како извор на нови знаења и нови лекции. Динамиката на мојот карактер и желбата за постојани промени не ми дозволуваат да подлегнам пред предизвиците и да ме совладее стравот. И во моментот се соочувам со низа предизвици и области кои што треба да ги совладам, но неуморно се надоградувам и учам. Кога е потребно, барам помош и од колегите, бидејќи сметам дека е доблест кога ви треба помош да ја побарате и да бидете реални пред самите себе. Ме инспирира богатата историја и културното наследство на Македонија. Гајиме блиски односи со семејството и со пријателите и преку нашите односи се карактеризира и животот во Македонија и не карактеризира како народ со богата култура, позитивни вредности и едноставно топол народ. Мојата порака кон младите би била да инвестираат во своето знаење, образование, непрекинато учење, личен и професионален развој, бидејќи знаењето е нешто што не може никој да им го одземе и тоа се вредности кои што ги носат насекаде со себе. Младите се генерација со несопирлив потенцијал, треба да го земат животот во свои раце, да не се откажуваат, да бидат извор на иновации и многу големи успеси во иднина. Верувам во потенцијалот на Македонија, бидејќи верувам во населението кое што живее во Македонија. Поседуваме многу амбициозни, талентирани, иновативни луѓе, стручни во многу области, со креативен дух, кој што може многу позитивно да се одрази на нашето општество и заедница. Се водам од поуката дека знаењето создава моќ, но однесувањето создава почит. Мојата неуморна желба за учење, професионализам, амбициозност, труд, посветеност, неуморно работење се рефлектираше позитивно низ годините на континуиран позитивен раст во мојата кариера. А пак човечноста, одговорноста, искреноста и лојалноста се мои индивидуални карактеристики кои што ги носам со себе и сметам дека овие особини ми ги отвараат вратите на секое поле во животот.